Прво, драго ми е што го поставувате прашањето, тоа потврдува дека немаме калкулации при објавувањето на вистината. Таа вистина е болна многу често е радосна за многу луѓе кои што ја осознаваат вистината, но премногу е драгоцена и е незаменлива. СДСМ и цела како тогашна власт не може да биде виновна. Поединци може би биле виновни заради тоа што индицирале одредени докази. Пресудите и постапките знаеме како се носеле во процесот понатаму. Премногу е важна вистината за да било кој штедиме и на крајот, секако, правосудните инстанци сега имаат помош во носењето на одлуките, кога го знаат и ставот на истражните органи од делот на поднесителите на кривичните пријави, тоа е официјалниот став даден преку зборовите на Гордана Јанкуловска и Сашо Мијалков, да носат одлуки. Заев нема намера да биде Груевски исто, па да коментира како тоа судот би се однесувал и што би носел одлуки. Правосудството, комплетно со обвинителство и судство заедно, треба да бидат далеко од рачците на канџите на политичарите и да носат независни судски одлуки, да делат правда согласно сите докази кои што ги имат. И согласно тоа, јас се надевам дека се што соопштивме ќе биде од помош на многу граѓани да дочекат правда. Еј, правда, толку драгоцена во собствената земја во 21 век. Така да повеќе коментари не би можел да дадам, тоа е еден разговор кој што ја кажува вистината, ние обелоденивме и се надевам дека ќе биде од помош и за правдата, и за вистината, и за слободата на многу значајни граѓани на ова наше општество.